Мажите за време на сексот трошат 2000 калории. 100 калории трошат за време на односот и 1900 калории другиот ден, раскажувајќи им на пријателите. Добра вечер. Се крчка нов суд, специјален суд што ќе се занимава со предметите на специјалното обвинителство. Господине Петре Паковски, сте правеле дар, мар сте крадале пари. Не е точно, господине судија. Точно е, господине Паковски. Знаете што? Јустиција е може би спора, но секогаш е праведна. Ви ги слушавме и муабетит. И според Јанева, и според мене како специјален судија, вие сте виновен. Јас не го признавам овој суд. Нема потреба да ги користите финтите на Јосип Роз Тито. Ниту пак да го копирате Заев, кој не го признава оној суд. Овој суд, господине Петре Паковски, е вистински суд. Ова е вистинската правда. Сега ќе ви ја кажам пресудата. Господине Петре Паковски, вие сте виновен заради злосторничко здружување. Казна затвор 5 години. Ќе се жалам на апелација. Каде сакате може да се жалите? Обезбедување, носите го во притвор. И господјо судике, замислите, они мене ме нарекоа лопуже и дрматор. Леле, по ова шо ми го кажа, вие сте невин, тотално сте невин. И цело време ме вредјаа, господјо судија, и беа многу брутални кон мене. Ке ги тужим и за бруталност, и за непрофесионализам. Вие едноставно сте прекрасен човек. А тој специјалниот судија ме гледаше вака со тоа очите, како да сум некој тежок криминалец. Леле, срамота бе, го знам тоа, го ведоја од СДСМовски кадар бе, го знам. А јас само си ја барам правдата, чист сум ко суза, ништо не сум направил, какви пари, какви бакрачи ми сум. Абе, знаме, не ми објаснувајте, јас добро знам кој сте вие. Вие едноставно сте прекрасен човек. Вега ви кажав тоа, така? Ај станете сега да ја прочитам пресудата. Во името на народот, вие, Петре Паковски, сте слободен и невин човек. Е, фала ви, господја судике. Нема зашто. Само продолжите како и досега. Побарајте сега од Врховен суд да ја потврди мојата пресуда. Врховен суд е наш, специјалниот суд може да ја е трици. Е, фала ви многу, господја судике, за ова доделена правда кон мене и за ова ќе ви се реванширам. Се надевам. Јас, Врховниот судија Станко Станковски, ја потврдувам одлуката на апелација дека Петре Паковски е невин и е ослободен од сите злосторнички дела за кои е товарен. Петре Паковски, вие сте слободен човек, слободно земете си ја фамилијата и правец на одмор. Светот е ваш. Благодарам, господине чесен судија. Молам. Ова е фарса. Јас докажав дека Петре Паковски е криминалец. За жал, Врховен и апелација ме демантираа. Мојот заклучок е дека не само што треба да имаме СЈО, специјално јавно обвинителство и специјален суд, туку ние подитно треба да формираме и специјален апелационен суд и специјален Врховен суд. Може едно прашање? Поелете. По се ова што го кажавте, се во Македонија треба да биде двојно, фактички да. ВМРовска Македонија и СДСМовска Македонија. Да. Или специјална Македонија. Значи, видете, тоа е решение за правна Македонија. Доколку остане вака, се ќе биде и понатаму еден обичен лов во матно. И овие ловци во матноти ќе останат на власт и ќе владат и понатаму со нас. А тоа го нема никаде во светот. Па го нема. Па значи ништо. Па ништо. Тешко се доаѓа до американска виза. Шо видна бе биле? Ништо не ми дадоа виза. Зошто не? Викаат дека сум правил криминали и ме откачија ко 13-то прасе. Аман бе миле. А да која влегов, која ме видел, но и бели очите ко джамли му излегаа. Ми вика, како не ти е срам да доаѓаш овде од нас да бараш виза бе? И ми ги скина сите овие папири, бе. А јас сакав бе само Флорида да отидам да потрошам некој доларче. Ајде да си ја пробам и јас рекет. Ајде. Ало? Ај, може на стари ке му да, знаеш, он многу добро се работуваше со американци, но стоп кредит чинја ова, оне, значи, нема дека проблем човекот, верам дека нема.
Што толку брзо не ставле? Сите папири ми виски. Само што ме виде, се ококори целион. Вика, шо мајка бараш бе тело? Виза американска да земам ако може? Вика, ти да земеш виза американска. 400 милиони ги лапате секоја година, до Америка ти дојде. Исцепа документи, ми го джипна, пасоша. Тоа е. Шефе, лези бе ти да си ја пробаш среќата. Кој ќе те видат, те да може ќе ометат, па и на нас ти ни дадат виза. Дечки, знаете што? Ја решим, стори мене, сам ги си ги скинам ја да шмекам. Мене не ми се ни иду Америка. Ма не ми треба ни Америка, ни Израел, ни Ница, ни Кан, ни Мица, нигде не ми си да бе. Тук у Македонија се сакам да се седам. У дојра ќе. Сега, сега на жена ми ги седам. Уопшто да не се пакла, да не. Шо да се замбарам жена ми се? И не за ки замбарам и деца. Ало, жено, не идеме за Америка. У дојра ќе си идеме. Па најбоја дојра. Како изреагира жена ви шефа? Па најверојатно срекно, не знам. Изгледа се со несвести од возбуда. Е тоа. Ме ке сидеме од дојра. Дојра си е дојра, така. Ај да видам да купам аутанче. Да не ми изадат комарци, сепак. Знаеш, таму ги врија комарци. Ајде. Чао, чао. Али комарци, али американци. Некој ќе не изаде. Ајде, бе. Англија е надвор од ЕУ. Конечно си најдовме другарче. Јели враќу Срби, шта има ново код вас? Шта има ново? Ништа нарочито. И ми имамо едно грескок. Само код нас се зове Вучич. Абе копи пест као овој ваш Груевски. Све му е у маркетингу. А код вас, македонци, шта има ново? Е, шта код нас? Код нас е све исто стандардизирано. Си имаме споменици, барокот цвета, заедке прецвета, груевски кодоши по Брисел, полоскопи отиден у Грчка на одмор. Шо да ти кажу? Браво. Једе се кавиар, пие се джин, има се паре за чин. Браво, македонци, браво! Тоа е. Лепо си ти тоа рекла, лепо си рекла. А код вас, боцанци, шта има ново? Јоште нисте разцепили? Јао, Србине, ао си ти неги хумористичан тип! Код нас е исто лепо као у Македонија. Имамо пара, јелемо чевапчиче, мрзимо Србе, не верујемо Хрватима и само што нисмо ушли у Европску унија. Ето е то! Hello brothers, how are you? Кој е бре? Oh, hello brothers! Што кажеш? Вика, како сме? Good. Where are you from? I am from London. Shame on you! Shame on you! English. Shame on you! Shame. Why shame on како you, brothers? Како yeah. Не се ми се прави англес. Ја да ти кажам, ние си имаме принципи. Зашо искочив тебе од Европска унија? Зашо искочив? Shame on you! Brother English. Ја као босанац, увек сам пио Bloody Mary. Увек. Ал док ни се изашли из Европске Унија. Сад више да. Нечу да пробам енглеско пич. Јел разумеш ли ја што ти кажа? Да. Па ви сте издајца рода свог европског човече. Така е. Така е. Shame on you. Shame on you. Fuck Europe. Hey, sit down with you and drink some ракија. Што каже ракија? Сакал да седне со нас. Shame on you. We don't sit with losers. We have yes. principles. Прополитету е. Па да нас неко види. Да седимо со енглеским пропалитетима. Па само што Европа, ми босанци бре нисмо ушли Европску унију, мајке ми. И ти ќеш овде да седиш. Удал. But brothers, we are the same company, England, Србија, Македонија, Боснија. We are all free from Brussels. Кој нас врече? Не, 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 знаеш шо вика? Што кажеш? Глупости лупај, сега ќе ти кажам, нашиот сон е Брисел. Our dream is Брисел. Јесте да. Брисел, yes. We love Brussels. Само што ми сме ушли у Брисел, ми босанци, бре. Јао, бре, шо? Brothers, I will pay for everything. You may eat and drink as much as you want. I have a lot of money. Знаеш шо добро разумел? Да. Знаеш шо вика? Седни. Sit down, please. Знаеш шо вика? Секе платал. Ше јадем и ке... Јао! А што не кажеш? Седни, брате, седни, брате, бре. Седни, брате, бре.
Ovo je Vučić, naš Vučić je foliran, bre, on se folira da hoće u Evropu. Živa Engleska! Kako se čuje da vi kažem? Sada da ne vikate sponzorušao sam, vakva sam, takva sam, ali vidi go čovjek od kako se ume. Pa i bez principi be se žive, šoki nisam principi be! Tako je! Lepotan! Vidi go, zgodnica! Da! Bravo! Bravo! Sve će da plati. Se! Dečko, vidi se ja, jedno prase, 4 gajbi pivo, 2 smederevki, 1 салатичка, тоа за почеток е доволно. Јесте, јесте. И една ракија за дечко, да, една ракија. Како кажете ви? Може, бокалче. Ма неки има кадонова се. Слободна Србија. Слободна Србија, ама Македонија да живее пред се и братска Англија. И Босна нек живи со Инглезима. Јао, си ми Спозор мој, спозор че ме. Ето друга ли сега една песна? Која? От Тото Кутуньо, може ли? Она. Она. Insieme, fa, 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 Europe, da, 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 Ja sam bosanac, ja ne jedem proseće, za mene te leće, a može i ja reće. Može, može. Srepčinom jedna lopu. Obožavam proseće. Besplatni partijski i nevladini saopštenja. ВМРО-ДПМН е честита на уште една голема демократска победа, овој пат студентска. Задоволство ни е да констатираме дека се помина во мирна, фер и адреналинска атмосфера. Целта е постигната. Ректорот е наш, студентскиот лидер е наш, се е наше македонско. Само напред и само така. СДСМ им честите на своите студенти. Бевте добро организирани, убаво глумевте. Солидно пискавте и му покажавте на народот дека оваа власт не е способна да организира студентски избори, а камоли парламентарни. Целта е постигната. Сега ширете ја веста дека новиот студентски лидер има 25 години и е прва година на факултет. Хонорарите ќе ви бидат исплатени на 15 јули. Ново формираното Сдружение на граѓани ТВОР бара од ВМРО-ДПМН е да им помогне. Во соопштението стои, според наши сознанија, во нашето здружение опасно смрди. Имено, председателот е СДСМ-овец, па затоа ја молиме актуелната власт да ни помогне да донесеме наш ТВОР на чело, а не нивен ТВОР. Некој ќе каже, ТВОР си е ТВОР и смрди, ама не е така. Има разлика. Здружението на граѓани со чиста совест го поздравува Пешевски кој заспа на седница. Прашуваме, кој човек мирно спие? Оној со чиста совест. Зошто Заев не спие? Или Тачи, или Али? Ке речете, а зошто не го споменуваме Груевски? Он никогаш не спие. Он мисли на сите нас. Око не може да склопи. Малер. По Малер, здравје. Докторе, вие сте психолог, нели? Да, на прво место си. Е, јас дојдов за една потврдичка ми дајте дека сум здрав и читав. А од каде те прати? Па мене ме пратија доктор од ВМРО-ДПМН, сакам да се зачленам во партија. Не е проблем, кажи што е проблемот сега? Па не е никаков проблем, значи ја немам никаков проблем со луѓето, луѓето обично имаат проблем со мене. А ме видат и почнува муабет, почнуваат да плачат доктор. Значи вие сте проблемот. Па ја не би рекол дека јас сум проблемот, ама така ме третирате, затоа ме прати од партија, викат пред да се зачлениш кај нас, чекај, донеси пусиче дека си. Епа, добро, што ме те пратиле од партија, тогаш да те прегледам, да почнеме од почеток на вашиот живот, од кога сте родиле. Да, се родиле, нели, ова, на државна болница тогаш, се викаше, вамо, таму, и све фин порадже, после 2 сати ме носат кај мајка ми да цицам, јас се фатив на цицка, цица, ми здосади тоа млекото, и намиграв на жената, и викам, слушай бе, мамо, дај една ракија фрли, се шокираше, умре, докторе, умре! Веруваш? Ја умревте мајка ми. Аби се, не сакајте, ја само се зезав. 5 години правам, а јас сум ти зезатор од душа, 5 години правам, татко ми вози. И ја му ја правам онаа детска финта, он кога шо вози, ја джапете, он не може да гледа, у бандера, бау! Умревте и татко ми? Не умре он тогаш. Тогаш само нека 5-6 повреди имаше ово, она. Умре кога имав 14 години. У тоа време, у таа бивша Југославија, беше актуелен ова бингова што се викаше со Сузана Манчич. Тој идеше у вторник на вечер.
ја гледам кои се бројките, тогаш на видео ја снимив, разбираш? И утре дента 5 минути пред да дојде татко ми, истите тие бројки на лото ливче цапа, цапа, цапа. Доаѓа на работа, му викам: "Тато, седмица на лото. Шо збориш, бе?" "Уплатив", му викам, "уплатив. Седи да гледаш." Сега викам, ќе има реприза од лото и му го пуштам видеото, на шпионски так. Он гледа ливчето, гледа у телевизија, гледа баба. Стварно е на седмица, му пукна срце, докторе, мислам се напреј типов, умре од среќа, разбираш? Е, тоа е. Значи, ти човеку, ја уби и мајка ти, губи и татко ти. На еден начин, ама не сакајки. Мислам, јас се сезам цело време, свекаш. Е, после дојда сериозни проблеми во мојот живот. После дојда проблеми. Кога? Кога направив 22 години и се вработи. Вработи се у една фирма, пропади фирмата за 3 месеци. Вработи се у друга, пропади. Четврта, пета, стаклара, офис, абе, све ршум се на. Почува ти га, абе, не е до мене, докторе, не е до мене. Купувам кола, човеч, нова, застава 128, 8-миот месец, за рибоја. Готов, фрли! Па ти не си стал луден на колата! Абе, нова беше, што да ја стал? Абе, си не мога да ја ставиш на колата, човече, кога ги помиш километража, ќе трябва да отриш, човече! Абе, се јади за колата! Абе, зашто да ја отриви на колата? Абе, остай таа работа, се женам! Се женам, жена ми полудила! Ей! Полуде и жена! И жена ти полуде! Питам, ајде, ексик нека е, стан ке си купам! Купувам стан, фиком! Знаеш она, еден стан за тројца! Шо плачеш? Не знам ваков случај како тебе да се имам во живот, не сумил, ја 20 години работни искусство, ја толку книги ем прочу да ме прави да ме мој да ме... Ваков случај како тебе нема од човече, ти си един, един малер. Добра бе, аз сите ме видат и прават мувец, овен сите да плачат, нема те прашаме. Дај ми ти една потврдичка, да идам ли у ВМР или да не идам. А, не, не, не. Зошто? Уште ти им палиш, па не ми гледа, кај се појавиш, тој катастрофи се случува, човече, ти си шип малер, катастрофа си. Не, па не ти треба тоа, а ние те требаш. Баш мислев да ги освежам. Добре, нема веза, докторе, остај тоа. Него да те прашаме на работа. Тебе, Милена, жена ли ти е? Да, да, от кај знаеш? Е, ја знам ја Милена, од дана него, пред да идам од некој тебе, на пешач, камион, Милена твоја, да примере, пако е лак на чуј, плескајца ако веруеш. Нема ништо, нема ништо твоја Милена. Што е? Што е? Чекай, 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 чекай! Се фрлио, бе. Море, кидам ја у ПМР, бе, уште јас им фалам. Идам, идам, идам. Ovi kao hoće da se ocijepljuju, a mi kao ne damo. I kaj je sada ta država? Ne zagrižava da ne trgne po isti otpad i Evropskata unija? Ne mole više brant majke. Failing, the EU's dying. I hope we've knocked the first brick out of the wall. Evo nalazimo se ovde na granici između Jugoslavije i Ujedinjene Evrope, u kojoj, kao što već znate, se vodi stogodišnji rat. Takav užas, ljudske oči mi čudaju, nisu videle. Ali šta ćete, kada nisu bili dovoljno pametni da se dogovore, da dođu kod nas u Čajniće na mirovnu inicijativu doktora Čmiđića, da popiju finu lozu, pa demokratski način to reše. Eto im sada, nek se mlati. The manifesto that the SNP was elected on last month said this: "The Scottish Parliament should have the right to hold another referendum if there is a significant and material change in the circumstances that prevailed in 2014, such as Scotland being taken out of the EU again." Сега шу прајме? Го праша таа британскиот амбасадор во земјава, Чарлс Гарет. Шу прајме? Да им го пратиме нашиот олеснувач. На сите ќе ни олесни. Но сега Европската Унија е во една нова реалност и нема никакво искуство со ваков настан. Европската Унија како да не може да се однесува, како се вели тоа во жаргон на младата генерација, мултитаскинг.
Кара Джорджи. Обседнатост. Vanity. Definitely my favorite city. I see a red door and I want it painted black. Продал душата на на. It's my time now. The devil's advocate. Они покушавали да га обладе, а не могу. Он нуди ванедне изборе, то западна опозиција нече. Кој нече? Он нече? Очеве, плюс има проеката. Следува рубриката «Зграбчи го денот». Секако ќе ја зграбчам ова чест да покажам резултат во Македонија. И тоа работи на парасимпатетичкиот нервозен систем и затоа одма се релаксира човек. 400 милиони евра годишно се крадат пари во државата. Е, ја сакам малце да му брцнам таму, од лавабото во парите. И со вакво СДСМ, ВМРО ДПМН е сигурен победник на следните избори. Се навраќаме на обседнатоста. Вчера ве имаше на ве имаше како телевизија, постоевте, гледавме, радуваме се со солзи радосници. Утрово се дигнав рано шу 5 сато, викам рано е да уклучат, но од 7 сато гледам нема. Седа! А сите ми е живот. Иднина ми е физиолошка храна ми е. Македонија вечна да е, секој да ја знае. Поздрав за господинот Мите Василев од Германија. Добар ден! Добри сте? Е, супер! Добар ден! Добар ден, Боле! Имам закажено кај министерот. Па, Борец, ама со Бермуди ве што правим? Па, ништо, јас сум си во Бермуди, надворе 40 степени. Шо ми фали? Не може, дечко, со Бермуди, како со Бермуди. Ми еве сега излезе на женско уминич. Значи, женските уминич може... Па, Боле, ако се женско, женско. Да сте вие женско, може да ви може да поминете, вака. Сега не можам да поменам. Не. Значи панталони сам. Мора со панталони си. Фала, пријатно. Нема проблем, пријатно. Вие ако сакате да влезете во влада, добро, или во било која институција, не може да одите во Бермуди. Добро. А жена може во Минич? Може. Па нели е тоа неправедно? Зошто они можат, а ние не можат? Затоа што се привилегувани секаде. А и автобус. Ако не си на автобуска, нема да ти застане. А жена ако е... Измеѓу автобуските ќе застане. Е, тука имаат предност. Предност има? Да, тука има. А зошто е тоа така? Е, зошто е тоа? Има тие нешто. Не смеја да покажат нозе, а ние не смеја. Има нешто, некој благослов. Зошто се жени? Жената сегде има и предност. Ама она значи може во мини сукња, а вие не можете во бермуди. Се е можно да не. Она може да се лади, вие не може да се лади. Абе, цел свет, господине, е таков е. Жената се знае, на прво место е. Да отидете во собрание или во влада или да работите во одредена институција, вие вака можете, а јас во Бермуди не можам. Зошто е тоа така? Зошто? Затоа што ние, например, на плажа одиме со горен дел купаки, да речеме, а вие мажите одите само со долен дел купаки. Да, ама плажата е само 7 до 10 дена, а летото трае 3 месеца. Без разлика. Вие, значи, може да ви биде поладничко, а на нас ни е потопличко. Ние се споруваме, а вие се луфтират. Тоа е сега. Па не е правено. После жените не биле равноправни со мажи. Да не е обратно? Не се согласувам со тоа. Знаете дека по институции нас мажите не напримаат во кратки гаќи, тоест бермуди. Мислам дека и жените не ги примаат. А ги примаат, како не? Не и вработените миничи, ова, она. Не е праведно, нели? Значи, они цело лето може да си се луфтираат, а ние мора да се потеме. Може и без танга да бидат. Так. Тоа кажа, отворено. И богати грати ако треба, ние не можеме. За нас се забрането. И сакале вие да си носите бермуди, например, кога ќе отидете во влада да се видите со бермуди? А зашто тоа не би сакал? И на крај,
онака спонтано на човеков му дојде да го каже следново. Маш е маш, има своји органи кои се покажува во Бермуди. Вака е едноставно. Тоа па и жена си е жена, па се она покажува нозе, па, па садник. Убаво е за мажо, да, види само. Ама туја жена се знае. Посладка? А посладка, од туја жена нема ништо поубаво. Само да, да имаш покрај себе и да се радува со нези. Као славево куќа е туѓата жена. Само да ти дојде се радуваат и птиците се радуваат со нези. И лето пее, пее. Па пее за сега, уште нема откажано па. Ние пак да си се вратиме на нашата тема. Кога веќе не напуштаат со бермуди, ми текна едно алтернативно решение. Па ова со сукња било супер бе, луфтиранција, прва лига. Каде бе ти пак се? Добар ден! Не, не, каде вака се? Кај министерот? Абе, како министер? А шо? Нормален ти бе? А женските може, а? Абе, брака е работа. А они си се луфтираат? Абе, ај! И после се биле равноправни. Па мајку му стара, наш Аце, наш Филип, сите римски легионери, франките, шкотите, сите биле во сукњи. Ама ет, денеска маж во сукња, во лудница ќе заглави. Нема правда бе луѓе. Еве жениве и во доменот на пензионирањето се попривилегирани. Тие може да одат на 62 или 64 години. Ние мораме само на 64. Ако сакам на 62 не може и точка. Толку имавме да кажеме по ова прашање. И доста е. На 3. јули го празнуваме споменот за Свети Наум Охридски чудотворец. Бил еден од најревносните ученици на светите Кирил и Методиј. Важел за учен човек, знаел многу јазици, поседувал чудотворна моќ. По смртта на браќата Кирил и Методиј, светите Климент, Наум, Гораст, Сава и Ангелари се вратиле на Балканот и со помош на царот Борис Михаил закрепнале одмаките и долгиот пат, пошто Климент и Наум се населиле на бреговите од Охридското језеро. Свети Климент дејствувал како епископ во Охрид, а Свети Наум основал манастир на јужниот брег на езерото. Тој манастир и денес го краси брегот, како што и името на Свети Наум ја краси историјата на словенското христијанство. Околу Свети Наум се насобрале монаси од сите страни на Балканот. Бил мудар учител на Охридскиот универзитет, подвижник, чудотворен молитвеник и духовник кој во секое време им помагал на болните, сиромашните, онеправданите. Неуморно работел на преведување на Светото писмо и на другите црковни книги од грчки на словенски јазик. Вршал чуда и за време на животот и после смртта. Неговите мошти до ден денес исцелуваат од тешки болести, особено од лудило. Се упокоил во 910-тото лето. На 7. јули го празнуваме раѓањето на Свети Јован Крстител, празник познат како Иванден. 6 месеци пред своето јавување на Пресветата Дева Марија во Назарет, великиот архангел Божи Гавриил му се јавил на првосвештеникот Захари во Ерусалимскиот храм и му рекол дека ќе добија син. Бидејќи жена му била во години, Захарий не поверувал во зборовите на Божиот известител и онемел, па така останал се до осмиот ден по раѓањето на Јован. Гласот дека на Захарий му се јавил ангелот Божи, дека онемел, а потоа му се одврзал јазикот штом го напишал името Јован, се разнел по сиот Израил и до царот Ирод. Уплашен дека некој ќе биде поголем од него, Ирод, кога наредил да се заколат децата во Витлеем, пратил луѓе и во домот на Захари за да го убијат Јована. Мајката Елисавета благовремено го сокрила детето, а разјарениот цар Ирод испратил джелати кај Захари кој го убиле во храмот. Елисавета со детето се сокрила во една пештера, во која што набрзо и умрела, а младенецот Јован останал сам во пустината, препуштен на грижа на Бога и неговите ангели. 30 години подоцна,
Свети Јован ќе биде тој што на светот ќе му проповеда за синот на живиот Бог и ќе го крсти Исус во реките Јордански. За многу години. Борче Дафинчевски има 35 години и боледува од рак на бубрек. Метастазите се прошируваат, а месечната терапија која му е потребна за да може да живее е 4000 евра. Доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефоните 075 и 077 143 477. Ви благодариме за подадената рака. Некои луѓе остануваат со празни раце и кога се држат за глава. Пријатно.